Вечерва во 19:20. Ништо не ме интересира освен јас и ти. Што правите вие тука? Детето ви го крадо, али? А, не, не. Вие им го дадовте ли? Да, ама Хулија ме принуди на тоа. Колку што знам, пари ви дала за детето, а? Јас не го продадов бебето. Јас и Зејнеп треба да ти кажеме нешто. Само немој да биде нешто лошо. Керим! Лошо е, татко. Хусин сака да се разведеме. На вистина? Да, татко. Што е, татко? Што сакаш? Што е? Сакам да се опаметите! Да се опаметите! Да се опаметите! Јас не се омажив сосила со Хусин. Ние од љубов се земавме. Да, Зејнеп. Слушнав, девојко. Го слушнав како зборува по телефон маш ми со сестра. Не пропуштајте ја новата епизода од новиот најголем хит на годината. Бајдам ти, добро си? А? Добро ли си? Мамечке, не може да диша. Мамо? Господи, Сохела. Мамо? Мамо? Мамо, што се случи? Татко ви умре. О, умре. Животот не е песна. Тато! Тато! Вечерва, точно во 19:20.